Добър ден! Дневник 1 на О2. Во него за пренуркувањето на Охридското езеро и археолошките подводни локалитети од потонатите бродчиња во струшкиот дел од езерото. Денеска е 22 март, светскиот ден на водите. Чистата вода предуслов за обстанок на сиот жив свет, а во дневников за јагулата. Според христијанскиот календар, денес се слави 40 маченици или младенци. Зголемен интересот за купување станови во Охрид во првите три месеци од оваа година. Кои се проблемите на основните училишта од Охрид? Зголемен бројот на гастроентеритис или познато како стомачен вирус. Стан во Гостивар претворен во нелегален мобилен оператор. Во дневников избори на вести од светот и спортот. Гледајте на. Продолжува проектот за пренуркување. До сега пренуркани се 20 километри во водите на Охридското езеро. 22 март, светски ден на водите. Чистата вода предуслов за обстанокот на јагулата. Распоредена противвоздушна одбрана Патриот во близина на Варшава од страна на Соединетите Американски држави. Проектот за пренуркување на 80 километри рута на Охридското езеро, кој започна на 28 февруари оваа година, ќе трае 4 месеци. Денес нуркачите дојдоа до 20-тиот километар од својата рута во Струга. Наинтересен дел во струшкиот подводен дел, освен археолошките подводни локалитети, ќе бидат и потонатите бродчиња од времето на Првата светска војна. Во тек е проектот за пренуркување. Пренуркани се 20 километри во водите на Охридското езеро. Меѓународниот инструктор за нуркање Милутин Секуловски објаснува дека досега нашле доста интересни работи, меѓу кои и сладководниот рак кој според зборовите на инструкторот полека се враќа во водите на нашето езеро. Секуловски додава дека сега се стигнати до делот во Струга кој треба да се пренуркува. Имаме планирано нуркање на потонати бродчиња кои се на 7 метри длабочина и доста атрактивни за како нуркачка локација. Од досега пренурканиот дел најважно е тоа што делот каде што се сливаат реките Грашница, Сатеска и Далјан има доста наноси и цврст отпад, вели Секуловски. Тој додава дека после завршувањето на проектот, освен чистењето на дното на езерото, ќе се чистат и сите локации на кои има отпад во водата. Нуркачот од Струга Игор Скепаровски вели дека и струшкиот дел од Охридското езеро е доста интересен за нуркање. Има многу интересни локации. Од година на година се поиче има заинтересирани туристи за посетување на тие локации. Можеме да ги спомниме бродчињата, имаме археолошки локалитети, имаме извори подводни, добра конфигурација на теренима. Проектот за пренуркување на езерото предвидено е да трае од 3 до 4 месеци, а истиот започна во февруари. Потфатот на искусниот меѓународен нуркачки инструктор Милутин Секуловски ќе биде преточен во документарен филм, а ќе биде реализирана и изложба на фотографии. 22 март е светскиот ден на водата. Струшко-Охридскиот регион изобилува со природни богатства, посебно со големо количество на вода, како Охридското езеро, така и природните извори на Галичица и Јабланица. Чистата вода е предуслов не само за човековиот обстанок, туку и за обстанокот на водениот свет, посебно на јагулата. Водата како најважен природен ресурс на земјата нема само големо значење за човекот, туку и за останатиот жив свет на земината топка. Од посебно значење водата во Охридското езеро има и за најстариот и најмистериозниот жител во него, а тоа е јагулата која за својот обстанок бара чисто и студено живеалиште. Јагулата бара исто длабоки води, студени, ладни и чисти води, нормално и пасишта. Таа послабо се храни со рипчиња мали во другите видови, затоа претежно е потребно пасиште да има. Меѓутоа, со нашето однесување до сега, со вливањето на отпадни и фекални води од целокупна, од сите страни на езерото, сем од Охрид до Струга, тие услови и се и за низе наградени. Нема кој не знае за судбениот пат на јагулата. Таа поминува 10.000 километри по вода, но ако е потребно и по сув пат, затоа нејзиното тело е змиулесто и прилагодено да стигне до Сарагатското море. Нејзиниот пат е прореката Црни Дрим, која се спојува во Албанија со Бели Дрим и како Дрим продолжуваат до преку се ова мореузот измеѓу Шпанија и Африка до Сарагатското море измеѓу двете Америки, каде се врши и размножување, таму ја чекаат машките
примерици на ягулата, така баре постои во преданията. 22 март, Светскиот ден на водата, нека биде подсетник за нашето несување и грижата за природните ресурси, не само за нас, туку и за останатиот жив свет кој не обкружува. Според христијанскиот календар, денес е 40 маченици или младенци. Отец Роме од Црквата Свети Тројца го објаснува за одва значењето на овој празник за 40 римски војници кои не се откажале и маченички загинале за Христовата вера. Обичај на овој ден младите кои се прва година во брак да го слават младенци. Граѓаните сметаат дека за овој празник на младите треба да им се подари нешто, а дел сметаат дека треба да се обрне повеќе внимание на духовното. Денешниот празник младенци е посветен на 40 маченици кои биле војници во Римската империја и биле потајно христијани. Тие биле откриени дека се христијани и биле дадени на суд. Им била дадена закана дека ќе им се одземат војните чинови ако не се откажат од Христа и ако не принесат жртви на нивните богови, вели отец Ромео од Црквата Света Тројца. Под казна со камења биле мавани, па камењата се обивали од нив и се враќале на тие што фрлале камења. Еден каменот се одбил и кај нивниот старешина, чак и го повредил, му искршил забите. Толку се разбеснил и се наутрил старешина Данини, што во близина имало езеро, а тоаш било зима и било многу ладно. Под казна биле сите 40 ставени во вода. А ноќта била многу ладна, па телата им замрзнале. За да биде искушението поголемо, главниот војвода им ставили бања со топла вода, па еден од војниците излегол од водата и се одрекол од Христа. Но ноќта вечерта се видело од небото дека слегуваат 39 венци, светли. Значи венци на маченишто се викаат тие. И еден од стражарите кој видел дека имат благодат голема тука, значи се откажал и тој од нежданбожците и влегол во езерото. И слегол венец и 40-тиот венец слегол врз него. Другиот ден сите маченици биле живи во водата, значи се случило чудо, но маките не престанале, на војниците им биле искршени колената и биле фрлени во вода. По три дена на местниот епископ му се јавиле 40 маченици и му кажале на сон каде се наоѓаат и биле почесно погребани, додава отец Роме. Христијански обичај во првата година од својот брак на 22 март младите да слават младенци. Ги запрашавме граѓаните кои се обичаите поврзани со овој ден. Беше многу свечено, многу фино, се закажува и на ручици, се шетање по чаршија. Овие што се младовенчани, тие ги одат родителите, односно и пријателите, одат кај нив да им честитат. Се одеске младите носат поклони исто за свадба. Па на младенци подароци му се дава, благо се оди на гости. Да, и ден денес истото е. Духовен е празникот и символиката, ако се земе по традицијата, тогаш е во ред. Ја бевме само што земени и ни свиреа цела група. Тие додаваат дека кога се оди кај младите се носат поклони, нешто за во куќата, торта, некој подарок посвечен, поубав цвеќе. Дел од граѓаните сметаат дека се претерува со материјалните работи и сметаат дека христијанските празници се духовни и така и треба да се прослават. Министерството за внатрешни работи документираше исклучително редок случај на компјутерски криминал, при што во стан во Гостивар беше откриена опрема со која станот практично бил претворен во нелегален мобилен оператор, преку кој бил реализиран меѓународен мобилен сообраќај на црно. Имено секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика, Одделение за истраги за компјутерски криминал, ја реализираше криминалистичката обработка Simbox, поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело компјутерска измама по член 251б од казнениот законник на Република Македонија, а се однесува за злоупотреба на сим картички и незаконско детерминирање на меѓународен мобилен телефонски сообраќај. На територијата на град Гостивар по претходно обезбедена судска наредба од судија во претходна постапка бил извршен претрес на дом и помошни простори во собственост на 42-годишно лице од Гостивар, кое во моментот не било присутно таму. Од извршениот претрес пронајдена и одземена е софистицирана техничка опрема која се користела за нелегална интерконекција за мобилен сообраќај кон голем број странски држави, а се состои од два Simbox уреди кои содржат 10 модули за SIM картички со капацитет на еден модул од 56 SIM картички или вкупно 1280 SIM картички активни во еден исти момент, два сервера наменети за терминација и трансферирање на телефонскиот сообраќај од еден вид во друг, еден десктоп компјутер наменет
кабинет за мониторинг и управување на споменатата опрема, односно контрола на реализираниот сообраќај, активни сим картички и замена на сим картички блокирани од страна на мобилниот оператор. Пронајдени се сим бокс уреди со помал капацитет на сим картички и антени за истите. Запленете огромен број на сим картички над 40.000 од мобилни оператори од целиот свет, од кои најголем број се на мобилни оператори кои функционираат во соседните држави: Србија, Босна, Хрватска, Словенија, Албанија и Косово. Документација за набавка на споменатата опрема и финансиски пресметки за остварен нелегален меѓународен телефонски сообраќај. Во моментот на претрес, споменатата опрема била во функција, од истата се вршело незаконито детерминирање на меѓународен телефонски сообраќај кон Република Србија. Од првичниот увид на работата на опремата и генерираните компјутерски податоци, утврдени се повеќе IP адреси во Република Србија, каде овој сообраќај преку интернет нелегално завршувал до крајните корисници. Од страна на секторот за компјутерски криминал во наредниот период ќе бидат извршени дополнителни проверки за сите инволвирани лица и правни субјекти во нелегалните активности, проверки за начинот на обезбедување на меѓународен сообраќај, негово терминирање и реализација на истиот. По извршените дополнителни проверки ќе биде изготвен соодветен поднесок до надлежното јавно обвинителство. Поради постоење основи на сомнение за сторени 10 казнени дела тешка кражба, полициската станица од Дебар поднесе кривични пријави против 5 лица од Дебар поради извршени тешки кражби во куќини из Дебар во кои никој не живеел. Од почетокот на оваа година, пријавените самостојно, но и во група ги извршиле тешките кражби, пред се во куќини из Дебар за кои знаеле дека во нив никој не живее, бидејќи собствениците биле на привремена работа во странство. Тие тешки кражби извршиле во работилница и трафика во градот. Пријавените се употреба на тврди предмети, но и со погоден алат и прибор, успевале да ги оштетат бравите од влезните врати и прозорците од куќите, пошто со употреба на физичка сила насилно влегувале во внатрешноста и одземале бакарни украси, вазни, пепелници, табаки, LCD телевизори, апарати за кафе, бурмашини, една хилта за бетон, пиштол нитни, пиштол за клинци и други вредни предмети. На тој начин пријавените се стекнале со противправна имотна корист во вкупен износ од 202.250 денари. Работејќи на реализација на тешките кражби, полициската станица од Дебар оформи предмет со прецизни оперативни информации, пошто по добиена наредба од Основниот суд во Дебар изврши претрес во домовите на сега пријавените. Притоа пронајдени се дел од предметите бесправно одземени при кражбите. Една вест од светот. Министерот за одбрана на Полска, Томаш Симони Јакна, изјавил дека сад веќе 16 години е сојузник и пријател на Полска. Американската армија распоредила една батерија за противвоздушна одбрана Патриот во близина на Варшава, во рамки на заедничката вежба со Полска, која е земја членка на НАТО. Полска нема собствен систем за заштита и се очекува да донесе одлука за набавка на систем проектили со среден дострел. Американската армија распоредила една батерија за противвоздушна одбрана Патриот во близина на Варшава во рамки на заедничката вежба со Полска, која е земја членка на НАТО. Полска, која е членка на НАТО од 1999 година, не поседува собствен систем за заштита од балистички ракети и се очекува во следните неколку недели земјата да донесе одлука за набавка на ваков систем проектили со среден дострел. Секогаш сме биле пријатели и сојузници во изминатите 16 години, изјавил министерот за одбрана на Полска Томаш Симони Јакна вчера на заедничката пресконференција со американскиот амбасадор во Полска. Американскиот амбасадор во Полска Стивен Мул изјавил дека сад се тука да покажат на своите сојузници дека американските безбедносни гаранции на Полска во рамки на НАТО значат повеќе од само зборови на хартија. Воените сили на сад во Европа претходно неделава соопштиле дека цел на 7-дневните вежби со полската армија е да се поддржи сојузникот, да се демонстрира слобода на движење и одврати потенцијалната регионална агресија на источниот дел на НАТО. Батеријата Патриот во Полска е распоредена заедно со околу 100 американски војници и 30 возила. Системот е поставен во воена база на 50 километри од Варшава. Зголемен интересот за купување станови во Охрид во првите 3 месеци од оваа година. Никола Иванчич од Агенцијата за недвижности «Наш ваш дом» вели дека цените се движат помеѓу 650 и 1200 евра по метар квадратен, во зависност од локацијата.
Со оглед на економската состојба во светот, па и кај нас, Иванчич смета дека ние добро издржавме, а голем удел во тоа има владата со можностите кои ги нуди. Интересот за купување станови и други предметни недвижности во Охрид во првото тромесечје од 2015-та година е рапидно зголемен, изјавува Никола Иванчик од агенцијата за недвижности Наш ваш дом. Тој додава дека интересот е присутен и кај странски купувачи освен кај оние домашните. Цената секако е дека ја диктираат понудата и побарувачката. Иванчик вели дека во моментов границата се движи помеѓу 650 евра најниска цена и 1200 евра највисока во зависност од локацијата. Ако некој продава од проблем, дали е тоа хипотекарно, значи преку банки, дали лично индивидуално има проблем и го продава испод цел критериум на цени и така натака, некој ќе го купи и ќе речи, па добро, ево, јас купив стан за 500-550 квадрат. Не е тоа реална продажна цена. За илустрација, Иванчик вели дека некој може да добие стан на подарок, но тоа не значи дека треба да се генерализира и да се вели дека становите во Охрид се даваат на подарок. Со оглед на економската состојба во светот, па и кај нас, Иванчик смета дека ние добро издржавме. Тој додава дека голем удел во ова има и владата со своите понуди и можности. Со акцијата Купи куќа, купи стан и вработувањата на децата од ранливи категории, веќе луѓето почнаа да покажуваат интерес за купување недвижнини, односно народски речено да се одомакинат. Штом се работи или работат еден или двајца, не е нормално дека екзистенцијата се обезбедува и ќе се разписнува на снабеното прашање. Значи, сите тие акции дават еден огромен допринос, значи, во правесот на движењето на недвижностите, во потребите, во понудата, во побарувачката, во формирањето на цените. Иванчик вели дека владата се бори и прави напори да се гради како би се вработиле нови кадри, а со тоа ќе се повлијае секако и доменот со недвижностите. Сите оние кои ќе работаат ќе треба да решаваат и стамбено прашање, овде секако важен фактор се и банките кои според Иванчик може повеќе да избалансираат во поглед на кредитирањето согласно стандардот на граѓаните. Најголем проблем со кој се соочуваат основните училишта во град Охрид се нерешените имотноправни односи, односно фактот што носител на правото на земјиштето е Република Македонија. Како што истакнува директорот на основното училиште Братство Единство, Муамер Доко, поради тој проблем училиштата не можат да извадат имотни листови, кои се првиот и основен елемент за аплицирање на проекти. Ангел Јанев, председател на Комисијата за обштествени дејности, нагласи дека се работи на решавање на овој долгогодишен проблем. Нерешените имотноправни односи, односно фактот што носител на правото на земјиштето на кое се наоѓа училиштето е Република Македонија, е најголем проблем со кој се соочуваат основните училишта на град Охрид. Како што истакнува Муамер Доко, директор на основното училиште Братство Единство, тоа значи дека училиштата не можат да извадат имотни листови на свое име, а соодветно на тоа не можат да вршат поголеми инфраструктурни зафати за реновирање и санација на училиштата. Доко потенцира дека токму имотните листови се првиот и основен елемент при аплицирањето за добивање финансиски средства за таквите проекти. Тоа е проблематично во добивање на некои работи. Секој проект барат, пример, легализација на објектите. Ова првпат сега се случува овие две години. Значи, на некој начин, инфраструктурните и имотноправните односи треба да се решени. Ангел Јанев, председател на Комисијата за обштествени дејности, вели дека тие како локална самоуправа запознаени се со ваквата состојба, за која што наглас Јанев датира од поодамна. Овој проблем не е проблем од сега, тоа е проблем 30-40 години наназад. За последните две години локалната самоуправа и Обштината Охрид преку секторот за образование полека, но сигурно би рекол, значи работат кон тоа да ги елиминираат овие проблеми или да ја дефинираат собственост. И Доко и Јанев се согласни дека очекуваат овој проблем да биде решен до крајот на годината, како во инни на училиштата би можеле да аплицираат на некој од фондовите преку кои ќе реализираат поголеми инфраструктурни проекти. Зголемен бројот на гастроентеритис, или познато како стомачен вирус. Оваа вирусна инфекција представува акутно воспаление на стомакот и тенкото црево. Се манифестира со диареа, повраќање, а во повеќето случаи со висока температура, главоболка и замор. Стомачниот вирус се јавува преку внесување на загадена вода, неправилно сготвена храна и блискост со инфицирано лице. Доктор Ружица Ангелеска,
За превенција препорачува да се пие само здрава вода, да се јаде добро подготвена храна, а и да се негува личната хигиена, која е многу битна за превенција најчесто кај децата. Бројот на заболени лица со стомачен вирус постојано во пораст. Инфекцијата со стомачен вирус поминува без некој посебен третман. Повраќањето и диареата можат да предизвикаат дехидратација, па во тој случај лекувањето е насочено кон дехидратацијата која може да предизвика сериозни ефекти врз најмладите, но и постарите лица, истакна за гледачите на О2 телевизија доктор Ружица Ангелеска. Гастроентеритисот или како се нарекува стомачен вирус представува акутно воспаление на гастроинтестиналниот тракт, односно стомакот и тенкото црево. Најчесто започнува со диареја, односно пролив, повраќање, абдоминална болка и грчеви. Доктор Ангелеска потенцира дека некои од вирусните причинители можат да се манифестираат и со висока температура, замор и главоболка, а доколку столицата е крвава, тогаш најверојатно не се работи за вирусна, туку бактериска инфекција. Може да се пренесе преку внесување на загадена вода, неправилно подготвена храна и преку близок контакт со некое инфицирано лице, додаде за О2 Ружица Ангелеска. За превенција, личната хигиена многу е битна, затоа и почесто децата заболуваат, заради тоа знаеме. Значи, дете како дете многу и не знае да водат лична хигиена. После посетување значи, на санитарниот јазол, обавезно мијење на раце. Доктор Ружица Ангелеска препорачува да се јаде добро подготвена храна, овошјето да биде добро измиено и да се пие само здрава, проверена вода. Се проценува дека од стомачен вирус годишно во светот се јавуваат од 3 до 5 милиарди случаи, најчесто кај деца и возрастни луѓе во неразвиените земји. Две вести од светот во неделното прво издание на Дневникот покрај локалните настани. Испукани биле гранати од арсеналот на НАТО од страна на украинската војска која е гаѓала Горловка, пред градија на Донецк. Оган од тешка артилерија се слушали во областа на Смолјанка и Гарделја, како и на Путиловка. Во Даблин почнати се масовни протести проти изголемувањето на таксата за вода. Околу 80.000 луѓе се предпоставува дека учествувале на протестот. Силен артилериски оган се слушал утрово околу Донецк. Жариштето на проруските сепаратисти на истокот од Украина јавуваат известувачите на Франс Прес, а руската телевизија Лайф Ньюс јавува дека украинската војска ја гаѓала Горловка пред градието на Донецк со гранати од арсеналот на НАТО. Се слушало размена на оган од тешка артилерија од 7 часот по средноевропско време во зоната близу до аеродромот во Донецк. Се слушало не само од правецот на аеродромот, туку и од областите на Смолјанка и Гарделја, а на Путиловка луѓето цела ноќ око не затвориле, раскажал Андреј Евремов од Донецк и додал дека цело утро се слушале митралези, автомати и нешто тешко. Жителите на Донецк велат дека гранатата паднала на одделението за багаж на железничката станица, но не експлодирала. Двете страни взаемно се обвинуваат дека го кршат примирието од Минск, со посредство на францускиот председател Франсуа Оланд и германската канцеларка Ангела Меркел во присуство на председателот на Русија Владимир Путин. Повеќе 10.000 луѓе вчера протестирале во Даблин поради новите сметки за вода кои се воведени во Ирска, јавил организаторот на протестот. Зголемувањето на таксата за вода е една од мерките предложени од експерти на Европската унија и Меѓународниот монетарен фонд со цел намалување на буџетскиот дефицит на Ирска. Протестите се најнови во низата слични протести одржани кон крајот на минатата година. Ирската полиција не објавила колку луѓе се собрале на протестот, но организаторите проценуваат дека имало околу 80.000 луѓе. Со убедливата победа на Вапила над Свети Петар од 7:0, беше отворено 11-тото коло до Обштинската фудбалска лига. Колото ќе биде комплетирано со останатите 4 надпревари, во кои Воска го пречекува тимот на Злести, лидерот на табелата Лакочерей му гостува на тимот на Славеј. Илинден како домакин игра против Сатеска и Дебрца ќе се сретне со тимот на Рударот Куратица. Во истиот термин од 15 часот, денеска се играат и 6 дуели од југозападната трета лига во фудбал. Исто така со почеток од 15 часот, во спортската сала Билјанини Извори во рамки на Суперлигата, ракометарите од Охрид го пречекуваат составот на Металург 2.
Во спортскиот блок и за убедливата победа на Вардар над полскиот Висла Плок, со која македонскиот вице-првак се пласира во четвртфиналето на ракометната Лига на шампиони. Но и за деталите од синокешните NBA надпревари и финалните тениски дуели од Мастерсот во Индијан Велс. А пред да продолжиме со спортските настани и информацијата дека денеска со почеток од 21 часот се игра неголемото фудбалско дерби, односно Ел Класико, помеѓу Барселона и Реал Мадрид. Вардар во четвртфинале. Црвено-црните во реванш над преварот во Јане Сандански славеа со убедливи 31-20 и успеа да ја анулира негативата од 6 гола од првиот меч со Висла Плок и да се пласираат меѓу најдобрите 8 екипи во Европа. Победата со Висла ја градеа цел надпревар, но клучни беа почетните 15 минути од второто полувреме, во кој Висла постигна само еден гол, а Вардар стигна и до 10 гола разлика. До крајот Висла не дојде подолу од 8 разлика, а предноста на Вардар растеше и до највисоки 12 позитива. Творци на победата беа Душе Баев и Горбог, кои постигнаа по 9, односно 7 погодоци, додека Штербик имаше 12 одбрани. Со пласманот во четвртфиналето, Вардар го повтори успехот од минатата сезона и дојде на само еден надпревар од посакуваниот Final Four, кој ќе биде следен противник, ќе покаже ждрепката во вторник. Најдобрата екипа во NBA лигата, Golden State Warriors, незапирливо итакон обезбедување на титулата во западната конференција, редејќи ја шестата победа едно по друго, откако синоќа победија против Јута со 106-91 и дојдоа до биланс од 56 победи и 13 порази, далеку пред останатите на западот кои се борат за место во плейофот. Најзаслужен за новата победа беше Стеф Кари, кој мечот го заврши со 24 поени. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати. Бруклин на гостински терен славеше над Индијана со 123-111. Детроит го изненади Чикаго и го совлада со 107-91. Феникс изненадувачки славеше во Хјустон со 117-102 и се доближи до осмата позиција во западната конференција. И во дербито на вечерта, Мемфис како домакин беше подобар од Портланд со 97-86. Федерер против Ѓокович во реприза на ланското финале на тенискиот мастер турнир во Индијан Велс. На Федерер му беа потребни 88 минути да го скрши отпорот на Милош Раонич и да избори ново финале на турнирот во Индијан Велс. Швајцарецот ги доби двата сета со 7-5 и 6-4, односно со по еден брейк, што беше сосема доволно за триумф над канадскиот ривал и пласман во големото финале. За слично време најдобриот светски тенисер со убедлива игра и 2-0 во сетови го совлада Енди Марей. На женскиот дел од турнирот во големото финале ќе се сретнат романката Симона Халеп и србинката Јелена Јанковиќ. Халеп пласманот во финалите го обезбеди без многу напор, откако Серена Вилијамс го предаде полуфиналниот меч поради повреда на коленото. Јанковиќ пласманот го обезбеди откако со 2-1 во сетови славеше над германката Сабине Лисицки. Од денеска следува период на променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, а на повисоките планини е од снег. Врнежите ќе бидат со променлив интензитет, а на места пообилни врнежи се очекуваат помеѓу недела и понеделник. На УДВА телевизија следува метео.
Почитувани, на телевизија УДВА го следевте првото неделно издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија УДВА.